првиот вице-премиер Артан Груби, министерот за транспорт и врски Благој Бочварски и директорот на јавното предпријатие Државни патишта и Упрустеми, повторно го означија почетокот на градбата на коридорот 8, во близина на наплатната рампа на автопатот од Тетовот кон Гостивар. Една машина за испитување на составот на земјиштето и неколку работници од Бехтел Јенка го представуваа почетокот на градбата на оваа сообраќајница. Првиот вице-премиер Артан Груби смета дека изгласаните закони кои се поврзани со изградбата на коридорот 8 нема да паднат на Уставен суд, па дури и не гледа причина зошто некој би покренал иницијатива до Уставниот суд за ова. Нема да паднат на Уставен суд и не верувам дека ќе паднат и не гледам зошто би имало иницијатива до Уставен. Зошто никаде во законите не се споменува спорната бројка од 60 работни часови. Се искоординираа целата правна служба во владата со законодавно-правната комисија, со сите експерти од владата и министерствата, така што апсолутно нема никаква причина ниту да се оспори, ниту да се разгледува од Уставен суд. Директорот на ЈП Државни патишта Рустеми нагласи дека ова било голем дел за изградбата на коридорот 8, бидејќи сега за разлика од минатото се градело по сосем нов концепт. Не филојм, еве концепт. Почнуваме со нов концепт на градење на нашите автопатишта. Денеска почнуваме со 4 главни активности на градба на коридорот 8 и коридорот 10Д. Почнуваме со геомеханичките испитување на трасата. Паралелно со ова се оди со проектирање, подготвување елаборати за експроприација и со мобилизација на градба. Кога ќе биде експроприран делот од трасата и ќе заврши проектирањето. Веднаш ќе се започне со градба на коридорот 8. Ова е тој нов концепт на градба, кој се вика црвениот модифициран филинг за брза градба на патишта. Јас одговорно тврдам дека од денес имаме механизација на терен. Рустеми исто така кажа дека досега има исплатено 117 милиони евра на изведувачот Бехтел Јенка. Дека механизацијата која сега работи на теренот е од компанијата од Македонија и дека во сите активности кои сега се одвиваат се ангажирани компании од земјава. А така ќе биде и во наредниот период.